Ако би избрал клучна разлика помеѓу ERP системот и сметководствениот програм, ова е, да кажам, најклучната разлика. Сметководствениот програм гледа назад. Како? Во сметководствен програм се става податоци дури откако се десиле, најчесто после недела дена, две, три, некогаш и месец дена. А ERP системот се внесува во реално време и со самите пресметки, со самите планирања, со самата, сега плюс и вештачка интелигенција, дава поглед кон иднината. Ако се става добри, се подеси ERP системот, се става, да кажеме, нивоа на лагер за секој артикал, колку може да биде, кој ќе падне под 5, автоматски се прави предлог за набавка и такви ствари. Значи, ERP системот тера фирмата да гледа и агенцијата или организација да гледа напред. И плюс, сметководството се книжи дента, не се чека да по недела, две, три да се види кој е, да кажам, ауткамот од целото тоа работење. А ако се гледаат податоците денеска, и ако нема на лагер, денеска се реагира. А не е после две недели да се установи дека нема на лагер или, не знам, се набавува по некоја цена што не одговара и таа предизвикува, да кажам, загуби во работењето.